Почитувани скопјани, ако на некој досега не му беше кристално јасна криминалната коалиција на ВМРО-ДПМНЕ, ВЛЕН и нивниот привезок на ЗНАМ на централна власт, денес на седницата на Совет на град Скопје тоа стана кристално јасно. Советниците на ВМРО-ДПМНЕ и ВЛЕН денес ја повлекоа сопствената точка за дискусија од дневниот ред на Советот на град Скопје, бидејќи доцна забележаа дека во нивната предложена точка имаат побарано дискусија за дивоградби во општина Сарај и дивоградби во други општини на град Скопје. Откако сфатија дека советниците на седницата на Советот на град Скопје ќе имаат можност да дискутираат и за дивоградбите во Сарај, но и за дивоградбите во Чаир и во другите општини, кренаа бунт за да ја спречат седницата кој сами ја бараа. Што крие Мицкоски и кого штити Панче Тошковски? Зошто свесно советниците на ВМРО-ДПМНЕ и ВЛЕН влегуваат во одбрана на криминалци, кога тие добиваат само трошки од матните сделки на Мицкоски, Ганиу и Меджити? До кога ВМРО-ДПМНЕ ќе владее со урбаната мафија во Скопје и во државата? Колку пари се доволни за да се задоволат апетитите на Мицкоски, Ганиу и Меджити и да се престане со ставање на животите на граѓаните во опасност?